Фолк пејачот Благојче Стојановски Туша направи преработка на песната Чакмак Чакмак на Кенан Тейровски. Песната се промовираше во просториите на Ин Продукција. Фолк пејачот Благојче Стојановски Туше во студиото на Ин Продукција ја промовираше неговата најнова преработка на познатиот хит од Кенан Таировски Чакмак Чакмак. Како што истакна Благојче во интервјуто за НТВ, идејата за снимање на оваа песна е на маестро Златко Миладиновски, кој воедно го направи и новиот аранжман. Па добро, ова е преработка на оваа песна Чакмак Чакмак. Значи идејата дојде главен виновник за ова песна е Златко Милојневски, кој што денеска е со мене тука на промоцијава. Така да, народски кажемо, негов кабајет е шо ја снимивме песна. Да, за каква песна станува збор? Песната е народно-македонска преработка од Кенан Таировски во нов аранжман. Така да се надевам дека им се допадне на... Аранжманот е на Златко Миладиновски, а студиските снимања, како што вели Благојче, се одвиваа во МТ студио во Прилеп кај Мендо Ташковски. Па добро, околу еден месец прво беше пробно да видиме како ќе звучи. После тоа направивме и првични снимки и решивме да се смени малку аранжманот, па ова ќе биде денеска финал. Па се надевам како и на многуте од моите песни. Се надевам дека и ова ќе го најде своето место, макар што е добро слушана и во испомени на сега веќе покојниот Кенан Тейровски, така да ова во ново руе и мислам дека ќе биде уште повеќе прифатено од народот. Инаку, пред само краток период, Туше ја промовираше неговата авторска песна «Милион бакнежи», за која што сними и спот. Песната и видеото за сега се одлично прифатени од јавноста, а пејачот доби низа позитивни коментари на социјалните мрежи.